77. Е, тоа беше Гордан Калајджиев. Инаку Гордан беше во потесен круг на меѓу првите, според кажувањата од преговорите во Пржина, кој што бил предложен за специјален јавен обвинител. Не знам сега тоа дали е шпекулација, дали веќе мите направено сето тоа, кој бил прв, втор, трет, па дори петиот, шестиот бил като сијален. За Гордан каже, не може, тој сите ке не испоапси, така, така бил одговор. Без можност за информативен разговор. Слушайте, ба, Твитер живе се интересни, дешто оно може да ви се вклопи. Вели вака. Рисо Ѓоргиев, после мојата бивша, мене реченицата повика на информативен разговор, ама ич не ме плаши. Сватиш да имаш бивша, а те викне, имам да ти кажам нешто сериозна работа. Сега не се додворуваат, не се удвараат као порано. Сега, што се ма друга шена, не ги знам, нали. Порано, кој ќе закаже состанок, тој информативен состанок првиот, како беше, или... А, не, мислам дека... Трече да размислам, така беше, ке размислам. Намери е тоа. Препознавање. Да. Прво рамката ја преш, така па после. А овој, на бетонолоджи, во секој кафе муабет лежи потенцијален информативен разговор. Тоа е веќе друго, тоа е веќе ДБК ситуација или УБК порано. Извеште и прават од... И ако се најдеш, има такви што биле илустрирани. Макар што основа за илустрација треба да биде само ако си подпишал дека си соработник, ако си земал пари или доброволно тоа за патриотски причини и така натаму, и пред се ако си направил штета со погрешно кој доши, има ли исправно кој доши, да навестиш некого, да. Коментар на ова со Калајджиев. Па, прво да кажам дека овие твитови се прилично освежувачки, прилично онака остри, пркосни и баш интелигентни. Во врска со Калајджиев, да, јас мислам дека тој би бил добар кандидат за овој обвинител, затоа што тој има долгогодишно искуство во бавењето со во областа на човекови права и има, да речеме, едно развиено чувство за таа тема. За разлика од многу други кои што, да речеме, се на високи функции во разни институции, се уште имаат проблем со восприемањето на таа филозофија на човекови права, која што, да повторам од преска, значи заштитата на човековите права е фундаментална вредност, прва фундаментална вредност, уставна категорија во Република Македонија. Тоа е многу битно да се свати и да се запомни. Не знам сега што било, кој бил наред, како бил наред, не знам дали формалните услови ги исполнувал Гордан Калајджиев, значи може би тоа е причината. Иако јас имам слушнато дека Катица била некаде, 5-6. Не знам која, ама тоа не е многу битно, затоа што клучниот момент бил дека Катица, без разлика 5-6, се нашла, значи, на двата списоци, на двете страни, така да била неизбежна, практично. Но мислам дека тоа не е најважната работа. Мислам дека најважната работа е со каков тим работи Катица и во каква правна рамка и со какви институционални капацитети. Мислам дека тоа е многу важно. Многу важно е луѓето да сватат дека таа институција, без оглед што е паралелна, тоа многу кажува за недостатуците на правниот поредок, незиното создавање е добро правно спастрено, значи таа не е вон институционална, вон уставна институција. Во отсутство на специјално одделение во кривичниот суд, кој што ќе ги, значи, процесира овие случаеви што ги работи тимот на Катица, гледаме дека нивниот домет е ограничен и особено во овие, значи, услови кога имаме страотни обструкции практично на незината работа. Само кратко од Груевски до интервјуто што го споменавме. Еве, нема да се занимавам со инсинуации, со аферите што го следат работењето на СЕО, ќе се задржам на неспорните факти. Вели лидерот и констатира, вакво СЕО ниту договоривме, ниту кој бил нормален човек може да го подржи. Вели работи само против ВМРО-ДПМНЕ. Ја мислам дека тоа е само флоскула. Тие многу добро знаеле што договорим. Ја го кажам за ви дека била на двата списоци, Јанева. Да, мислам, добро. Ова е една
у суштина жална ситуација, јас очекував повеќе интегритет од премиерот. Наместо ова ламентирање во продолжение како турска серија и така. Звезди. Видете да ви кажам, тимот што работеше на евроинтеграција во Хрватска, додека Хрватска преговараше повеќе години за членство, значи да видите што се фудбалски звезди и така натаму. Тие беа таа го водеше тимот. Председателката беше, значи, министер за евроинтеграција и тие постојано беа на насловните страни на сите часописи, од Глобус, од не знам каде и така натаму. Со право. Грото од луѓето беа, значи, тие успеа да ги доведат најобразованите луѓе од странство да се вратат во Загреб и да работат, и тие навистина беа звезди и да, со право. Она што кај нас создава нервоза е нефункционирањето на системот на едно базично ниво. И еве сега, пошто го спомнавте премиерот, знаете, луѓето видоа како заврши случајот со продажбата на Македонска банка. Случајно, нашиот правен тим работеше на застапување на еден од учесниците, да не речам жртвите во таа приказна. Ние го застапувавме во Европскиот суд за човекови права и таа постапка ја теравме 5,5 години. Значи, за случајот Македонска банка ние знаеме се во детали и ние знаеме дека тоа е практично тежок криминал и знаеме како се процесираше од нашите институции. Уште има стечено управник, знам јас нешто. Не само тоа, има сработни прекршувања, оштетени луѓе и така натаму, имате офшор компании, имате... да не навлегуваме у тоа. Меѓутоа, фактот дека сега луѓето велат, чекайте сега, вие мене ме викате на информативен разговор за некоја глупост тамо, а кога требаше да се процесира, намерно го взимам тој предмет, пошто не е дел од бомбиве, што беше намерно, е така. И знаете како, луѓето веќе едноставно не можат да преминат преку тоа. Значи, не можат да преминат преку селективното спроведување на закон. Ваму, вие сте фрлиле боја како еден израз на револт кон одредени објекти. Точно се знае кои објекти се практично цели на тој револт. Јасно е тоа да не го детализираме сега. Од друга страна, и тој случај, имате многу други случаеви, кај што им флагранти, значи, се гледа направен криминал и институциите немаат направено ништо. Последна реченица само да ви кажам. Во 2011 година се донесе одлука, објавена во Службен вестник во ноември 2011, за создавање, креирање на Совет против, за борба против перење пари и финансирање на тероризам, и тоа беше едно интересорско тело направено како обврска која што произлегуваше од тогаш, да речам, се уште свежиот закон за спречување перење пари и финансирање тероризам, а што беше практично преземено како бенчмарк од меѓународни стандарди. Во тоа тело, во тој Совет има представници на 14 институции, сите битни министерства, правда, полиција, внатрешни финанси, па потоа имате царина, управа за спречување перење пари и така натаму. И тие има по обврска, значи според закон, според таа одлука, имаат обврска секоја година да поднесуваат извештај до владата за својата работа, никош не се случило. И практично вие имате одлука на државата и направено е интересорско тело од 14 институции. Ова ви го кажувам како еден куриозитет, за да видите во која мерка државата е практично во една гангренозна ситуација. И сега кога ќе викнете некој на информативен разговор, знаете, тоа стварно револтира. Не е било трагично, е било смешно. Ама, само кратко, има еден коментар на ова со предрекламите. Има еден коментар, вели, се жали бившиот премиер дека СЈО било насочено, речи се исклучиво против припадници на власта, на ВМРО-ДПМН. Е коментарот вели, и па нормално, кога основното јавно обвинителство е исклучиво насочено кон представници на опозиција. А не, обвинителството е дел од проблемот, и само да кажам дека премиерот и другите треба да им биде чест, затоа што има специјално јавно обвинителство кое што еве и нека е насочено само кон нив, па они имаат шанса да ја докажуваат својата невиност. Инаку во други околности, ако основното им го прави тоа, ќе биде многу по реклами, па се враќаме со бендот. Имаме таму еден брат на поранешен полицаец, да го прашаме него, знае ли нешто за информативен разговор. Готов си сакам да се тварам да работам. Не, скажавате ми. Чуте ли го што кажавате? Не. Не се забавам. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77.
на вистинската любов и уживай во неа. Делукс од Елит. Ваша вистинска любов. На здравје кафе. Со Елит Турско Делукс. Биди наш репортер од терен. За секој застој на патот, проблеми во одвивање на сообраќајот, непримерно однесување, потреба од предупредување на учесниците во сообраќајот, пренасочување, сврти на бесплатниот телефон 0800-80-222 и информирај. Откако ќе го свртите бесплатниот телефон 0800-80-222, почекайте на сигналот за снимање. Потоа сообщете ја пораката и очекувајте ја во сообраќајниот сервис на канал 77. Далеко од градската врева и метеж, во срцето на Поречијата, ве очекува гостилница Извор. Апартманско сместување, традиционална кујна и недопрена природа покрај реката Треска. Гостилница Извор, Долни Манастирец, Македонски Брод, 070-950-009. Буги кавадарци. Ниска цена. Дин класа. До сите дестинации. Секој ден релација кавадарци шти. 13555. Такси буги. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Слушајте Ноќен експрес, не прислушувајте. Пенч успел добро да ги измиксува Шеф има и милост. Милиција тренира Строгош, што беше бело дугме со малиот, му заборавив името како се. Па после тоа немај по глави, друже плави, Азра. Имаш еден бенд, не постои веќе, Полис ми го тоа сите го знаете. Полис. Како полиција или полис, како градови, држави? Полиција, полиција. Полис, така. Вели, полис, ама песните му се нежни, љубовни, те секој твој здив ќе го следам, порака во шише, љубовна, ме вртиш околу прстот, Штинг исто такви песни. Тоа е сарказам или иронија, како се вика? Бендот се вика Корона. Ивица Јорданов, повтор пат, Горанчо Ангелов, Гајда, Зоран Насков, Иван Димков, Игор Иванов. Сите можете да се вклучите, доку ме слушате, разговарате. Гајдате само да го прашам. Горанчо Ангелов, брат му, генералот Стојанче Ангелов. И јас Стојанче. Сите се на че? Уште Горанчо или Горан? Како се... Не го смени изводот. Не ја промени личната карта. Гајда, ме слушаш? Да, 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 Горанчо. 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 Стојанчо. Стојанчо, да. Зоранчо. Сашко. Зоран. Саше. Ефтимчо. Ефтимчо, име такви. Па има стотини. Да ме прашам, е, Горанчо, посебно тебе. Околу информативниот разговор, околу приведување од полиција, поради братот, знаеш ли нешто повеќе или си бил некојаш во полиција на разговор? Не сум бил, ни тоа. Они многу често пијат кафе со мене, некој. Е, тоа е информативен разговор или што е? Па како каже вашиот колега таму, господ, дека да, и пијето кафе информативен разговор, зависи после тоа, тој што пиеш кафе со него, каде ќе оде? Твит беше. Ја мислам дека, не него е една моја девиза во последно време, кажувам, неколку години морам да кажам, сите имаме преси од, и од овие политички случувања, од тоа што брат ми е малку по-напред со некои идеи и се залага за некоја рамноправност, некоја демократија, односно да сите да бие мисти, да не должа многу. Мојата е девиза, тоа сум читал така во некои литератури, порано вика од тројца македонци, вика еден бил сигурно кодош, шпион, како сакате ќе го кажеме. А денес од тројца вика двојца си и не знаеш од кого да се пазиш. Така да испиеното кафе, некојаш и со многу шекер може да биде многу горчено. Другите имаат такви искуства или се кротки, мирни се? Они не пијат со полицајци кафе? Сега за сега нема, млади сме, така да... Они пијат ракија со полицајци и после се си кажат и они и полицајците малку по-лесно име. Имате ли субвенции нешто земено? За музика, не за земјодели? Сега за сега не. Добро. Па не сме ни подгале, не сме регистирани како
Земедолски музичари, да. Индивидуални производячи. Ние може би треба како да бараме некои шумски субвенции, бидејќи нашите инструменти поголем тоа се изработени од дрва. А моето искуство во овие што прават инструменти, музични инструменти, веќе и тие се плашат од шумска полиција, ваква полиција, онаква од комшијата да него накодуши, дека берел дрва за инструменти, така да некој се се стега, многу се стега. Музика гледа, не, не вели два пати. Не им текнало. Мора им текнало само кога ќе биде. Е, сега може ќе им тек. Е, па да сега подсетиме ги. Да, да, не, не, да не ги подсекиме. Текнало па е, ама. Ајде да ме слушате, може две песни да споите. Политичка, знаете, не знаете, народна, каква сака? Столе, сега нешто друго ќе оцириме, а имаме нешто, еве, у контекст на темата што имате, после имаме лажи, лажи, вере, мамо, кој чука на порти, сега. Тоа е кој чука на порти, добра, вијата, специјалци, а? После тоа што се налоти, а? Сега може, прве му казани што нешто, еве, да ја оцириме. Повели. Може, ели? Thank you.
плаче и нему како мене. И то е сам, и то е сам, звезда ми кажува, ко следи се, што реков ме, муда ја да полуди, нему како мене. Да се стане сред улица,